Нарушување на безбедноста на податоци е секој инцидент што ги открива податоците во недозволено опкружување. Нарушувањето може да биде предизвикано од намерни или ненамерни дејствија. Безбедноста може да биде нарушена на податоци од секаков вид, од релативно незначителни лични досиеа до моќ недоверливи информации кои се однесуваат на здравствени досиеа и финансиски информации. Иако нарушувањето на безбедноста на податоците најчесто се смета за нешто што е поврзано со надворешни фактори, како што се хакери, политички активисти, организиран криминал и така натаму, истото може да се случи како последица на човечка грешка или системски грешки. Голем број на студии покажуваат дека во најголем број случаи нарушувањето на безбедноста на податоци е резултат на човечка грешка, а не толку на криминални напади. Во последниве години се случија повеќе нарушувања на безбедноста на податоци во земјите од регионот, и тоа најмногу во јавниот сектор, како и протекување на лични информации на граѓаните за време на пандемијата или за време на избори. Земјите од Западен Балкан во моментов работат на унапредување на законска рамка која се однесува на сајбер безбедност, на приватноста и на заштита на податоците, и тоа преку усогласување на нивната законска рамка со GDPR, како и на формирање на агенции и на други јавни тела кои директно ќе работат на овие прашања.